12 Veleških jezera, tolkava količina pitka voda ili 144 milijoni kubni metri godišnjo se gubat poradi puknati cevki, divi priključoci, neispravni vodomeri, neplateni smetki i polevanje na javnoto zelenilo. No ova se podatoci za samo 35 vodosnabditelni predprijatija. Ušte tolku bile predmetna revizija, no nemaat merni instrumenti za da se utvrdi kolka vi se nivnite zagubi. Javnite predprijatija treba da produžat во насока на преземање на дополнителни активности и мерки за детектирање и отстранување на дефектите кои што настануваат на водоводната мрежа, како и за замена на старите и дотраени водоводни линии, водомери, како и контрола и отстранување на дивите приклучоци кои што се значителни. Последниот ревизорски извештај покажува најголеми загуби бележат Дебар, Долнени, Гостивар, Кичево, Охрид и Крушево. Според насоките на Меѓународната асоцијација за води, загубите во системите треба да бидат под 30%, но според извештајот на ревизорите, речиси сите македонски општини се далеку над овој процент. Поради оваа пракса, Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги бара во целост да ја преземе надлежноста за формирање на тарифата на водата, а не како досега да одредува минимална и максимална вредност. Најчесто, јавните комунални предпријатија се врзуваат за минималната тарифа. И врз основа на тоа и нивната реализација на инвестиции е на ниско ниво, и едноставно со таа минимална тарифа тие се ги покриваат своите оперативни трошоци и многу малку останува за инвестирање на самото јавно комунално предпријатие. Холандија и Данска, кои имаат 5 односно 7 насто неприходувана вода, се пример на кој треба да се угледа земјава, но за да се достигне ова потребни се големи инвестиции. Треба да се намалат комерцијалните загуби кои изнесуваат 50 насто од неприходуваната вода. Обично овие адресирање на овие комерцијални загуби не бара големи инвестициски вложувања во смисла на финансии. Напротив, треба подобрување на ефикасноста и ефективноста на работењето на давателите на услугите. Откривање на дивите приклучоци, санкционирање на кражбите, правилно баждарење на мерните инструменти што се користат, редовно сервисирање на постојната опрема во мрежите, вентили, цевки, така да можеме со релативно мали инвестиции да ги намалиме загубите на вода до одреден процент. Тој вели дека комуналните предпријатија мора да преземат мерки против загубите на вода на дневна основа, бидејќи ако тоа е повремено и само за одреден период, водата ќе продолжи да се губи.